Јавна анкета, пациентите задоволни од работата на Кочанската болница, тврди директорот. Значи, 61,3% од испитаните пациенти се задоволни од достапноста на лекарите, 73,3% се задоволни од стручноста на лекарите, 86,2% се задоволни од односот на шалтерските работници, 60% се задоволни од условите во болничките соби, 70% се задоволни од квалитетот на болничката нега која што е пружена од страна на лекарите, 65,3% се задоволни генерално од вкупниот однос на лекарите и останатиот персонал и 55,4% се задоволни од медицинската нега во болницата. Според него, ова било резултат на инвестициите во опрема и човечки ресурси. Од 2007 година до сега вкупно во Општа болница се вработени 69 лица, од кои девет се лекари, пет се готови специјалисти, четири се лекари на специјализација. Директорот се пофали и со инфраструктурни инвестиции. Имаме набавено нови три санитетски возила, од кои едното со донација од бизнис секторот, а останатите две со сопствени средства. Во текот на 2014 година исто така беше комплетно реконструирано парното греење на болницата, инвестиција вредна 6 милиона денари, со што имаме подобрување на условите во самата болница.